Ова иницијатива во следните денови ќе биде сериозно разгледана и се надевам на позитивно решение. Значајно да истакнаме дека и лидерот на ДУИ, Али Ахмети, е подготвен за разговори во врска со оваа наша иницијатива. Ова е причина повеќе да верувам дека нашата иницијатива во разумен временски рок ќе помине и најпосле ќе биде решен овој горлив проблем со кој што се соочуваат 15-тина семејства на загинати бранители и 30-тина војни инвалиди, на кои што им е нанесена една голема неправда. Таа голгота треба да се реши. Иначе поминовме низ многу голготи, тужевме, добивме, јас сум од тие и на апелација што има добиено, но после тоа нели се носи едно време политички одлуки од страна на Врховен суд, каде што беа укинати присудите да не се извршуваат, али во овој период, после изјавата на генералот, после разговорите, очекувам дека конечно таа голгота ќе заврши.